Ако понекогаш имате проблеми со звукот додека се обидувате да учите во нашата виртуелна училница, на пример, не ја слушате професорката или таа не ве слуша вас, не грижете се. Постои една апликација за мобилни телефони која може да ви помогне. Денес ќе ви покажам како да инсталирате таа апликација на вашиот мобилен телефон и како да се поврзете со нашата училница. Прво, отворете го Google Play Store, ако користите Android, или App Store, ако користите iPhone. Кликнете на копчето Search и побарајте апликацијата Moodle. Се пишува MOODLE. Кликнувате на Moodle, ја наоѓате апликацијата, кликнувате на копчето Install, чекате неколку секунди додека таа се превземе и инсталира. Откако апликацијата е инсталирана, отворете и ќе видите поле каде што треба да внесете веб адреса. Кликнувате на Open, кликнувате на Allow. Во полето Your Site внесете со мали букви lms точка, без празни места, everest.mk и кликнете на копчето Connect to your site. Во ова поле внесете корисничко име, вашето корисничко име. Јас, на пример, ќе внесам некоја измислена. Ја внесам лозинката. За да проверите дали добро сте ја внеле лозинката, може да кликнете на ова опција овдека. И потоа логин. Веднаш потоа ќе ви се отвори листата на курсеви. Се што треба да направите е да кликнете на посакуваниот курс. Јас, на пример, ќе кликнам на сала за состаноци. Во вашиот случај тоа може да биде некој друг курс. И потоа кликнувате на виртуелна училница. Кликнувате на Join Session. Потоа на микрофон. И конечно на Join Audio. You are currently the only person in this conference. И еве сега во училницата. Приказот на екранот на вашиот мобилен ќе се менува во зависност од тоа дали го држите мобилниот исправено или водоравно. Ако го свртите, ќе го добиете ова. Сега, откако ја инсталиравте оваа апликација, можете да следите наставата во виртуелната училница, исто како да сте на компјутер и на лаптоп.